Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Економските политики на Социјалдемократскиот сојуз и владата која што ја предводат даваат резултати. Со СДСМ платите растат многу побрзо и значително, дури и во криза. Просечната плата во јануари 2022 година изнесува 29.980 денари. На чекор сме до исполнување на едно од најзначајните изборни ветувања, просечна плата од 30.000 денари. Платите растат во сите сектори. Тоа значи повеќе пари во семејните буџети на работниците, повеќе пари во семејниот буџет на граѓаните. Минималната плата веќе ја покачивме на 18.000 денари, што е за зголемување за двојно повеќе во однос на времето на ВМРО-ДПМНЕ, каде што платата минимална изнесуваше едвај 8.800 денари. Со најновото покачување на минималната плата на 18.000 денари, 80.000 работници ќе добијат покачување на платата во износ од 3.000 денари со исплата на мартовските плати кои што се исплаќаат во месец април. Повисоки плати ќе добиваат и работниците кои што претходно земале плата 16 и 17.000 денари. Ова се реални, видливи податоци кои потврдуваат успешноста на нашите економски политики. Во време на најголема економска и енергетска криза, СДСМ со вистински мерки и политики се грижи за заштита на економскиот стандард на граѓаните. Уживајте во најелитното фудбалско доживување, Лига на шампиони, на Арена Спорт и Арена Премиум каналите, на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.